Заев и Ахмети деновиве на средба ќе исцртуваат рамката за најавената владина реконструкција. Ке се утврдува кој треба да замине, кој ќе менува ресор. Вице-премиерот Бујар Османи за Канал 5 вели двајцата лидери ќе разговараат за актуелните политички состојби и резултатите од председателските избори. Некои прашањето на нови имиња се наметнува и поради новиот закон за ново министерство за политички систем. Така да ќе мора да има именување. Меѓутоа и премиерот најави дека во делот на министрите на СДСМ ќе има одредени смени. Деновиве ќе има средба помеѓу коалиционите партнери, председателите Заев и Ахмети, и ќе разговараат за понатамошниот тек на владата. И за владата во целина, и за посебните министерства посебно, и ќе донесат одлука дали ќе направат измени за да се наметне нова динамика во работењето на владата. Во СДСМ велат кој ќе биде уфатен со операцијата Метла, одговор треба да даде длабинската анализа што веќе се спроведува. Во владеачката партија се анализираат и зборните резултати, но и кој потфрлил во извршување на зададените задачи и не ги исполнил очекувањата на граѓаните. Се очекува анализата да биде презентирана на Конгрес, што ќе се организира најдоцна еден месец од сега. Пошто би следеле и конкретни потези на Заев за смени во раководните структури, како во партијата, така и во власта на централно и локално ниво. Во меѓувреме, јавноста веќе шпекулира со имињата на функционерите кои ќе се најдат на списокот за промени. Неофицијално се најавуваат промени на 15 раководни позиции, меѓу кои подпредседатели на СДСМ, министри, пратеници, градоначалници и директори. Според овие информации, од Министерството за правда, Рената Дисковска се враќа во образование, а новиот министер да биде кадар на ДУИ. Но таа вели не е Никола Тодоров за да се шета по ресори. Да се враќам во образование нема, сепак не сум јас Никола Тодоров и да ги шетам сите ресори. Дали ќе го напуштам Министерството за правда или не, не знам, но мојот пат е одење напред, а не враќање назад. Единствено место кое што можам да се вратам после политиката е правниот факултет. Во Министерство за образование не се враќам. Се најавуваат разместување и во ресурите информатичко општество, земјоделство и здравство. Министерот Венко Филипче не очекува премиерот од него да побара оставка, но најави собствена чистка во Министерството. Се што беа очекувања на граѓаните кои што се неисполнети, а со кои што се соочивме за време на оваа кампања за председателските избори, разно незадоволство на различно ниво, за различно ниво на функционери, не само од централната власт, туку и од локалната, меѓутоа и директори, дека ќе се направи промени. Во јавноста се појави информации дека министерот за надворешни побарал да биде сменет. Никола Димитров одговори на Фейсбук, пишувајќи, гладна кокошка прососонува. Поранешниот премиер Владо Бучковски, анализирајќи ги зборните резултати во отвореното студио на Канал 5 во неделата, го посоветува Заев дека има краток рок да одговори на пораката од граѓаните и да направи вистински промени. Заев во следните, според мене, 4 до 6 недели, или ќе си го обезбеди новиот мандат, или на парламентарните избори во МРД, по мене, тој ќе го врати на власт. Заев најави смени во владеачката структура веднаш по првиот круг од председателските избори и резултатите кои укажуваа дека СДСМ загуби голем број гласови поради незадоволство на граѓаните од работата на дел од функционерите на власт.